Оркестар. Пак се беа собрале децата од нашата улица. Го немаше само Орхан. Тој се беше потпрел на својот велосипед на ѕидот. Ме здогледа како излегувам од дома, но се направија како да не ме забележуваат. Зборуваат мошне загреано, имаат намера да создадат оркестар. Сакаат да подготват приредба за децата од соседното маало и со парите од влезниците да купат нова гумена топка. Но за еден оркестар беа потребни свирачи. „Јас ќе свирам пијано“, рече момченцето чија што поголема сестра посетуваше музичко училиште. „Не грижете се, јас ќе свирам на виолина“, рече детето чиј што татко свиреше во оркестарот на операта. „И јас сум овдека, јас, јас, дум, дум, ќе чукам на тапан, а можам да свирам и на зурла“, рече циганчето. „Не може“, рече најголемото од децата. „Не е ова свадба, тоа треба да е оркестар модерен.“ Децата за миг молкнаа и потоа пак почнаа да редат кој на кој инструмент ќе свири во новиот оркестар. Значи, оркестарот е веќе основан. Значи, освен Орхан, сите деца се во него. „Да одиме кај нас на проба“, предложи најголемото дете. „И јас доаѓам со вас“, рече Орхан. „Не може“, рекоа во глас децата. „Немаш пе да рас само, треба прво да пораснеш. Ајде, речи му на татка ти да ти ги истегне ушите. Потоа...“ „Јас сум доволно голем, доаѓам со вас“, пак рече Орхан. „Не може“, повторно рекоа децата. „Одозгора ти не знаеш да свириш. Прво научи да свириш на некој инструмент, а потем ќе видиме.“ „Па јас од сите вас подобро знам да свирам на грамофон, радио, па дури и на телевизор.“ Откако го рече ова Орхан, се качи на својот велосипед и како птица летна кон куќата каде што требаше да се одржи првата проба на идниот оркестар. Но сѐ уште не ми е познато дали е одржана приредбата и дали децата од нашата улица купија нова голема гумена топка.